Учениците од Средното општинско училиште Љупчо Сантов го реализираа најавениот трет протест. Излегоа на кочанските улици и го блокираа сообраќајот на крстосницата од улиците Тодосија Паунов, Глигор Апостолов, Гочо и Стево Теодосиевски. Тоа е дел од нивните најави дека ќе го радикализираат начинот на кој ќе бараат исполнување на барањата, што ги искажаа уште пред 10 дена. Причина за блокадата било тоа што надлежните и понатаму останале глуви за нивните ставови и не понудиле диалог за барањата за полагањето на матурскиот и на екстерниот испит. Нашите барања се добро познати, не за математика, за државна матура и целосна промена на концептот на екстерно тестирање. Очигледно дека надлежните кои што се одговорни за образование не сакат да не слушнат и затоа по кочанските улици ева од денес ке се случува ова. Ке има блокада, на улиците ке почнеме со по-радикални мерки. За разлика од претходните два протеста, кога излегоа повеќе ученици, очигледно беше дека на третиот нивниот број е далеку помал. Според Коцев, тоа има своја позадина за што се свесни, но нема да ги одврти од намерата. Во однос на тоа што сме во помал број излезени, можам да кажам дека се работи за притисоци, не за притисоци од страна на директорот или за страна на стручните служби од училиште, значи не за такви притисоци, туку притисоци од друга страна, од политичка страна кои што доваѓат, кои што се вршат, нели, врз родителите, врз учениците. Учениците повториат дека се единствени во ставот да останат на улица се до исполнување на нивните барања. Најавија дека нема да ја бойкотираат